Полицискиот синдикат денеска излезе на протест со барање за почитување на законот за минимална плата и уедначување на судската пракса во државата. Причина за револтот се, како што велат, обидите на дел од судиите во Апелациониот суд во Скопје да го сменат веќе воспоставениот став на судовите во Битола и Гостивар, каде полицајци веќе добиле судски одлуки за исплата на разлика до минималната плата. За жал, скопските судови вели дека тоа не следува. Тука доаѓа до еден огромен револт, до една огромна невоедначеност на платите, а платите во полицијата е многу едноставно да ги пресметате. Ова доаѓа по нивното советување, конференција, состанок, како и да го кажеме, во Министерството за внатрешни работи, каде што претпоставуваме дека поради умилкување судиите кои што преска ги именувавме, сакаат да постигнат целосна промена на судската пракса и законот во полицијата да не важи. Од Апелациониот суд Скопје велат дека немаат донесено различни одлуки, туку дека предметите се враќаат за дополнително економско вештачење со цел правилно утврдување на фактичката состојба. Апелациониот суд Скопје нема донесено различни одлуки по предметите поврзани со тужбите за исплата на разлика во платата на вработените во Министерството за внатрешни работи. Од страна на овој суд, во жалбена постапка, првостепените пресуди по овие предмети се укинати заради дополнување на економските вештачења со цел правилно и целосно утврдување на фактичката состојба. Од МВР со поддршка за протестот, оттаму велат дека сите протести се уставно загарантирани и дека во овој случај незадоволството не е насочено кон министерството, туку кон одредени судови. Министерството за внатрешни работи го почитува и поддржува уставно загарантираното право на протест. Од јавно достапните информации може да се заклучи дека незадоволството кое е изразено преку овој протест не е насочено кон МВР, туку кон постапувањето на одредени судови во процесите во кои полициските службеници ги остваруваат некои свои права. Денешниот протест започна кај раскрсницата кај Мавровка, а продолжи со марш до Судскиот совет. Полицискиот синдикат на Македонија поддршка доби и од нивните колеги и синдикати од Балканот и Европа и најавија дека и во иднина протестите ќе продолжат доколку институциите останат глуви на нивните барања.